Процедурата која минатата власт ја спроведувала не вродила со плод, не се одобрени учебниците, значи повторувам нешто што сум кажала, затоа што немало автори, затоа што немало рецензенти, затоа што на мислењето на бирото и рецензентите биле некогаш во колизија, па Националната комисија едно време не беше формирана, па после таа требаше да носи одлуки на позитивна и негативна рецензија од двата чинители, и огромен број не се одобрени, неодобрени учебници ние не можеме да печатиме.